Во пресрет на одбележувањето на Меѓународниот ден на Ромите, 8 април, Асоцијацијата за демократски развој на Ромите Сонце денеска отвори проектна канцеларија како дел од проектот „Од акција до еднакви права“. Целта е да се поттикне поголемо и поефективно учество на ромската заедница во Македонија во донесувањето одлуки кои влијаат на нивните животи. Поспецифично, фокус на проектот ќе бидат, значи, зајакнување на капацитетите и партнерство преку консултации и соработка на поголем број вклучени страни, како што се граѓанскиот сектор, јавните органи на власт, локалните и државните, правната заедница, пошироката правна заедница, како и ромските медијатори кои што ќе извршуваат теренска работа во рамки на проектот. Целни групи на проектот ќе бидат припадници на ромската заедница, каде што ќе се идентификуваат случаи на повреда на нивните човекови права, значи жртви на дискриминација, ромски невладини организации, граѓански организации кои што работат и делуваат во полето на човековите права, пошироката правна заедница, националните институции за човекови права, како и што споменав претходно, локалните и централните органи на власт. Асоцијацијата Сонце веќе неколку години преку разни проекти и активности се обидува да го подобри статусот на ромската заедница во државата. Тоа го правиме преку неколку програми кои што функционираат во рамките на Сонце. Тоа се програмата Сиклјовипе или па образование, програмата Састипе или здравство, програмата Англунипе, која ни е исто така напредок за застапување и лобирање на интересите на ромската заедница. Значи, тие три програми придонесуваат кон развој и подобрување на животниот стандард на ромите. Инаку, проектот се имплементира на национално ниво со посебен фокус на теренските активности во Тетово, Кичево, Дебар, Штип, Виница и Берово. Финансиски е поддржан од Европската Унија преку ИПА програмата за граѓанско општество и медиуми.